patata chiquita, chiqui, chiqui, chiquita. Добро вечер, драги наши. 32-ро издание на вашата омилена трета смена. Секој пат во понеделник и четврток во истото време на наша тема. Нови гости и секогаш поинакви муабети едни од други. Честопати предложени токму од вас, иницирани на барање на некој од помладата или повозрасната наша публика која секој ден станува се помногубројна, што нас особено многу не радува и ни е огромен поттик за во наредната сезона од септември некаде да бидеме уште по-креативни и уште по-инспиративни во изборот на нашите теми, па и гости. И вечерва, како и секогаш, имаме интересна и опуштена тема, која што беше предлог уште во првите наши изданија некаде пред 2-3 месеци, кога започнавме со нашата трета смена. Зборуваме за танцот, кој многумина го карактеризираат како говор на телото, некои пак го сваќаат како конверзација помеѓу душата и телото, а танцот на нашите вечерашни гости им представува се во животот, започнувајќи од едно обично хоби, прераснува во професија и предизвик кој што трае, верувам дека ќе трае до нивните најзрели години, се додека се тие живи. Кои се нашите први вечерашни гости? На темата танцот како конверзација помеѓу духот и телото ќе видите веднаш после краткиот джингл. Але, цикулата, цикита, цики, цики, цикита. Како што најавив на самиот почеток, вечерва зборуваме за танцот. Танцот инаку зборот танц доаѓа од германскиот збор танц, кој што во прост превод значи движење на телото по некој ритам. Првите податоци за танцот датираат уште 15.000 години пред нашата ера, а се забележани во пештерите, значи на зидовите на пештерите низ Африка и низ Европа, како се тоа луѓе, мажи и жени и играат во некаков ритам и прават карактеристични движења на телото. За историјатот на танцот, за видовите на танци и за се она околу танците, ние вечерва во првите 60-ти на минути ќе зборуваме со едно интересно машко-женско друштво, поточно брат и сестра, кои што ни доаѓаат како представници на танцовиот спортски клуб Бранимир и Бранкица, и поточно тука со мене од мојата десна страна ви ги представувам и ги поздравувам Бранкица и Бранимир Нешич, првите луѓе на овој танцов спортски клуб, така нели? Така, кој што го носат, кој што клуб го носи вашето, вашите имиња поточно. Дали сме вака згодно се чувствуваме и опуштено во трета смена? Да, супер. Сте вие често во трета смена? Јас секој понеделник и четврток, само два пати неделно. И ние сме во трета смена, ама во клуб. Во клуб, така. Таму сте си дома, овде не сте тука баш малку, дома. Да, и верувам дека за кратко ние така ќе се опуштиме и ќе позборуваме за се тоа што е ваш минат труд, ваши актуелни настани во танцовиот клуб, но и она што ви е преокупација и мотивација за престојниот период, бидејќи верувам дека пред вас се многу успешни години. Овде ќе видиме, ни донесовте и помлади и повозрастни членови, значи млади, кога велам, мислам на дечиња, но нив ќе ги погледнеме и ќе ги видиме нешто подоцна. Ајде вака за почеток, Бранкица, прва. Кажи ни нешто повеќе, колку време постои вашиот клуб и нешто што би се рекло лична карта за вас. Так.
Па, ние сме, значи, танцов спортски клуб, Бранимир и Бранкица. Основачи и собственици. Значи, аз Бранкица и Бранимир, брат ми. Постоиме веќе како танцов спортски клуб 8 години, а инаку во танцот сме 24 години, од кои што 16 години сме активна танцова спортска двојка. Така да, во нашето време, кога ние танцувавме, бевме премногу активни, речи си на секој возможен водовен натпревар кој што се организираше во нашата земја, на голем број интернационални меѓународни натпреварувања, како и стигнавме да си ја представуваме земјата на светски првенства, а на светско првенство да тоа нешто се најдобри во својата земја. Така да, еве денес, тоест сите овие 8 години наназад, веќе нашето знаење го пренасочуваме, тоест го предаваме на нашите ученици во клубот и е успешно, многу убаво и среќни сме за тоа. Супер. Бранимир, кој е управителот, кој е основачот? Тие се малко едни вака правни прашања, што и не им е може би местото, ама е вака да се пошегуваме на почетокот. Вака, главна е Бранкица. Ја слушам и ќе ме даја наредба, јас сум извршувам. Така, па поделени сме, претежно Бранкица е во тие правни работи. Јас сум повише свртен кон тренизите. Спортскиот дел. Да, спортскиот дел организацијата во клубот. И така. Се мора да биде така да се случува, иначе ако работим иста работа. Не се постигна. Кога велиме спортски, тоа значи дека имате повеќе спортски дисциплини во клубот? Па, танцот пред се е спорт. Уметност. Овој тип на танц. Да, спортскиот танц е спорт, така да децата мора да се спремат кондиционно, треба да се спремат специфично да имаат такви тренинзи за танцот, затоа што е многу спорт кој што многу бара. И мора да се осмислат тие тренинзи. И во еден бидат и интересни, да, така нели да не им биде тоа нешто некој. Спортскиот танц малце до некаде е досаден кој ќе се работи техника, и треба да се повтора нонстоп, треба цел живот да се игра. И малце доаѓа досаден, но секогаш ние наоѓаме начини како да биде поинтересно, се сменат хореографија, се смени пристапот кон тренингот, да нешто на пример кој не може да направат, па мора некој да смислиме да им кликне, да им се олесни. И така. Кој е најзгодно време за почеток, за возраст да почнат да се занимаваат со овие танци? Децата. Секогаш е најзгодно време, само треба да се има јасна цел и вистинска желба за тоа. Може да се постигнат врвни резултати и ако се почне на 15 години, меѓутоа ако се свати тоа вистински, можам да кажам, преамбициозно, затоа што треба да се биде преамбициозно за да се успее баш во ова. А најидеално би било да се почне од 6 години, па да ги поминат сите категории кои што се поминуваат според возрастно, за да кога ќе стигнат да бидат веќе во возрастната категорија, бидат најуспешни и можат да бидат конкурентни надвор од нашата земја. Так. Ако веќе зборуваме за танцот, убаво би било и да кажеме некои работи низ вековите наназад, колку танцот бил присутен во секојдневието, во обичаите, во многу професии, значи бил задолжителен танцот, нешто што е врзано малку и со историјатот на танцот, ќе ми дозволите така нели да споделиме ние неколку тука податоци, а вие доколку имате некои ваши податоци пак што се врзани за танците кои кај вас стрикно се разработуваат, ќе ни биде драго исто така да ги споделиме нешто подоса. Значи околу 3000-та година пред новата ера, старите египтјани со обредни и церемонијални танци ги почитувале, тоа било особена почит кон боговите. 1400-та година пред новата ера, танцувањето пак била омилена забава на островот Крит и луѓето танцувале скокајќи му на грб од грб и помеѓу рогови на животните. 1000 години пред новата ера, кинеските шамани со танц ги викале боговите, се со цел тие да се симнат на земјата, а околу 500-та година пред новата ера, спартанците во рамките на нивната воена обука задолжително имале вклучено и танци. Тоа биле специфични танци. Грчкиот филозоф Сократ тврдел дека најдобриот танчар мора да е воедно и најдобар војник. Тоа е замислете денешните војници кога задолжително би биле и танчери, колку би било тоа чудно. Да. 150-та година пред новата
ера римјаните ги затворале сите пак танцови училишта и римскиот консул Цицерон тврдел дека ниту еден човек не танцува доколку не е лут. Е, ова е сосема спротивно, контрадикторно, значи Цицерон некое тврдење шире тука. Не бил талантиран да танцува. Да, сигурно бил тапа, не музикален, некој глув, ништо не разбирал од музика и ги забранувал танците. Криво му било, зашто не знал да игра. Има тука уште многу интересни податоци врзани со, еве да речеме, и во 1400-та година масовни танци од Европа воделе дека до лудост, а често и до транс. Во Италија, например, со танцот тарантела се лекувале од каснување на отровниот пајак тарантула. Има многу интересни податоци врзани за танците, дури и многу психолози и психијатри танцот го користат како еден од методите за исцелување на некои по-лесни и по-мали психички состојби кои што танцот и музиката и текако добро реагираат, значи на некакви психички состојби. Што од фактите вака за танцот поврзани со онак што кај вас се работи, вие имате сознание? Па еве конкретно за во врска со спортот. Дека има многу голема поврзаност на како беше војните и дека се добри војни ако добро танцуваат или дека војните треба добро да танцуваат. Тоа се добри атлети, така да треба да бидат. Танцерите се најдобри атлети. Точно. Едни од најдобрите атлети се, значи на најпремните спортисти. Значи, баш е едно испитување на Джил Мекенет Грей, испитувала колку е захтевен танцот и колку се мускулната активност е активна и дошла до сознание дека брзината на стапалата кои се движат во играта джайв достигнува до 24 км на час, додека Усейн Болт, која го постигнува рекордот 19 секунди на 200 метри, се движи со 37 км на час. Само што не трча во штикли. А он играат на штикли. Они играат на во штикли и кондори. Значи, толку е, а знаеме дека физичката активност е здравја. Така да, има сознание дека, например, децата кои се во пубертет, кои се затвараат, со танцот можат да си ги искажат чувствата и полесно го поминуваат тој период и по-добро се развиваат. Така. Значи има некоја лековита. Да, мора да има. Велат, кога ти е тешко, стани и потанцувај 10 минути, веќе ќе почувствуваш на вистина едно големо олеснување. Ослободување, едно големо опуштање и мислам дека луѓето треба некако по дефолт секојдневно да си наметнат рутина во денот, барем половина час да си пуштат гласна музика и сами со себе да си направат час по танцување, па дури и да биде тоа некое сосема неформално играње. Или да дојдат да танцуваат со нас. Да, па уште по-добро ќе направат таму, ем ќе ги научите на нешто убаво, ем може би ќе имаат во животот и чарот сето тоа. Так. Па ќе имаат и тие прилика да се пофалат дека ете и јас нешто знам да играм, да танцувам. Кои се танците кои кај вас се негуваат? Па ние, ке нас се зачуваат, ние танцуваме се, што е особено се игра во пар. Значи, како танцова двојка, девојче и момче. Иако се танцуваме и формацијски танци, макар што играат само девојки повеќе или пак повеќе парови, соло се танцува и така натаму. Меѓутоа, ритмите, танците кои што се играат, поготово оние 10-те надпреварувачки, се 5 латиноамерикански танци и 5 стандардни танци. Латиноамериканските танци, значи, ќе ги набројам по редослед, тоа се самба, чача-ча, румба, па со добли джайв, таки се пуштаат на надпревар, а стандардните се англиски валцер, аргентинско танго, виенски валцер, слоу фокс, па квикстап. Така, и сега, секој за себе е своја приказна, многу се специфични, сосема се разликуваат еден од друг во начинот... Што важи за лектира? Кој од овие што ги наброи е лектира? Нешто без што не се може, значи нешто што мора во три ноќи да те станат, да го знаеш и тоа да го играш беспрекорно. Па е, би било виенски валцер секаде се пушта. Има еден друг танц кој што не е надпреварувачки, се надпреваруваат, меѓутоа тоа во некоја друга федерација, диско фокс, многу се игра. И на која е многу забавна самбата, джајвот е предизвик,
аргентинско танго. Најтешко нешто, пошто се гледа ептем, дали си ги направил до перфекција сите покрети, сите движења? Сите имаат своја тежина. Меѓутоа, ако зборуваме од аматерска гледна точка, не аматерска, него повеќе рекреативна, тие што доаѓаат, најтешко е да научат слоуфоксот, за да се ритамот, за да се усети точно, и румбата за почеток. Тука и пасодоблето. Меѓутоа се постигнува потреба на известен временски период да се навлезе во овој тип на танци. Значи, многу, многу се специфични. Ако добро јас те слушнав на почетокот, вие бевте како пар, така нели? Како да, пар да, игравте? Да. Од колку години? Од која возраст игравте? Па ја дека сум малце помал од 8 години. Да, јас од 10. И како е со сестра да бидеш партнер? Најубаво. Најубаво, да. Па добро, убаво е во секој случај. Сестра ми е многу амбициозна. Така да јас кога да речам како машко не сум толку амбициозен. Она секогаш итеше напред, и ама јас сум добро следам, така да во моментите кога више сватив дека сум во танцот и дека имаме тако некоја инат спортски, и викаме ако сме во танцот, ќе бидеме најдобри. И така више навлеговме баш онака професионално во танцот. Така, во минатото кај нас некако чудно се гледаше на момчињата што танцуваат. Сега веќе гледам дека тоа па и некако сосема нормално се прифаќа, посебно во овие танцови двојки, па не можеш сам да бидеш двојка, или не може женско со женско да биде двојка, не можеш да го имаш партнерот. Главно е машкото, главно партнерот. Главната фигура е машкото, како да. Тој ќе те води, нели? Битно е, и партнерката да биде добра, предпоставувам, да биде добар водич, но, како што каже и Бранкица, сигурно е пресудно да е партнерот во ред и да тој ја носи целата тежина. Да, тој е партнерот, е тој што води, тоа се учи со тек на времето. Обично девојчињата се они кои се по-амбициозни, па ги влечат на почеток машките, но со тек на времето мора да се препушти машкото да води, затоа што нема... Он е тој што води, двајца да знаат хореографијата, но он е тој што ја води партнерката, ја представува партнерката, и он пред тоа се да се случува. Ние ќе видиме сега најмладите, што најмладите другарчиња вечерва што ни ги донесовте вие, членови на вашиот танцов спортски клуб. Ајде кажеме нешто за нив пред да ја проследиме точката што ќе ни ја изиграат овде во студио. Најмладите ни се Калина и Матеј. Они ќе изиграат ча-ча-ча. Добро. Многу се амбициозни, многу се талентирани. Вице шампионица на Република Македонија и во стандардни танци, во латиноамерикански танци, и константно први на сите бунови надпревари што се одржуваат во склоп на танцовата федерација на Македонија. Така да од нив очекуваме многу. Колку време играат како пар? Па тоа е интересно што играат, речиси, не цела година. Добре. Заедно. Пред да ги повикаме и да ги видиме, ви се случило ли досега во сегашна во ваша пракса да има енергии кои не можат да се спојат? Да. Да. Плюс со минус или некој минус со... Со два минуса. Уште. Пет минуса. Да. Да, има. Тоа е многу тежок дел. Значи, има некоја обштествена трансформација на нештата. Не знам како да ја дефинирам. Има многу големо нетрпение воопшто кај децата за да постигнат нешто. Например, ние кога бевме мали, а ние сме биле многу одамна мали, значи одевме со цел да научиме, и веќе ако сме спортисти, да бидеме најдобри, да победиме. И го гледаш тој што е пред тебе, се бориш да го поминеш него, па се бориш наредниот да го поминеш. А сега они сакаат тоа да се случи веднаш. Ако не сум прв, не играм ише тоа, ќе се запишам нешто друго. Ако не сум, значи, има некоја... Недостасува тоа. Та амбиција недостасува, да. Многу лесно се откажуваат, што, например, кај овие дечиња што ќе ги видиме денес, не е случај. Навистина не е случај, затоа се и успешни во сите надпревари. Е, сега, прашањето се расплинив.
Околу енергиите. Околу енергиите, точно. Е, така, околу енергиите. Многу сакав да кажам дека работиме во таа насока. Значи многу се работи. Да им ги избалансирате енергиите. Многу, значи многу се работи, па да како да се носат и со поразот и со второ и со трето и со 10-то место. Може би тоа место не е најтешкиот момент кој што можеме да што знам како да кажам да го надминат дали е пораз или не, отколку е овој другиот момент да се тренира. Да се тренира, да се бара од тренерите, да се бара, да се бара. Тоа ни недостасува нас како тренери. Инаку многу разговараме со нив во прашање тежок спорт, тежок тип на танц, затоа што секој пат има двајца кои што треба да се спојат во едно. А прашање се карактери, а карактерите се, мислам, најтешката особина кај секоја личност. Да. А они се деца, нас не треба многу голема поддршка од родителите, затоа што сепак се тие кои што го изградуваат нивниот карактер. И психолошка малце поддршка повеќе, мислам дека е многу важна и од малечки како да се ослободуваат од таа суета, бидејќи суетата е присутна и кај децата, не само кај нас возрастните, без разлика со каква професија да се занимаваме, таа знае некогаш да ни ги сите наши амбиции, да ни ги удави и да не одвлече од нашиот пат, ако премногу и дозволиме да дојде до израз таа суета. Епа, драги наши, предлагам ние да го погледнеме првото парче, односно да ги поканиме Калина и Мате, и така, нели? Да. Нашите најмали пријателчиња вечер во танцовиот спортски клуб Бранимир и Бранкица. Јас ќе ја замолам режијата да пушти еден краток джингл за ние на брзина да излетаме од студиото, а тие веднаш да дојдат, бидејќи ќе им треба малку повеќе простор и да ви покажат што знаат и што умеат. А вие уживајте и танцувајте со отворени или со затворени очи, како сакате. Како што гледате, значи прекрасни се. Јас можам само да им честитам, ај да ви честитам и вас за тоа што предпоставувам многу вредно и напорно работевте и со нив како и со сите останати. Да, да. Тоа е. Кој е најкраткиот период да се совладаат основните чекорчиња во еден прост танц?
најкраток период. Ако зборуваме за помалите деца, ние секој имаме да речеме таа малата група што е, секогаш некаде околу 6 месеци ги предаваме тие основни чекори. Не на сите танци, зашто не може да ги совладаат сите танци, не може да слушаат прво музиката, не може да разберат, ама тие што се полесни и некои детски игри за да ги воведеме во танцот, координација, некоја лева рака, десна рака, да, не може да се знаеда. Корективна гимнастика мора обавезно, да. И така за да добијат осет за тоа што е танц, што е ритам. И што се може нивното тело да направи, да. Говор на телото, значи ние да ги откриеме собствените можности, понекогаш и не си знаеме, дури и многу девојчиња одат свиткани, подгрбавени, несвесни колку сето тоа грдо изгледа и за око, и за другите, и за себе. Значи, тек кога ќе се погледнат во оние големи огледала во вашите простори, тек таму гледаат колку голема убавина може од нив да излезе, доколку си дозволат да го запознаат своето тело. Да, ама и латино танчарите се дефинитивно најзгодните танчари. Да, во танцот нема згрбави, значи сите се исправени. Секој дете, да, секој дете е башка карактер, башка табиет, што велат старите, некои се премногу комуникативни, отворени, соработливи, значи со нив можеш да соработуваш од прва, на некои ти е потребно и 10 пати да им приидеш, па тек тогаш да приметиш дека малку по малку ти дозволува да му се доближиш. Значи има екстремно затворени деца и многу срамежливи деца. Колку е тешко или лесно со тие деца да се дојде до соработка и до комуникација, бидејќи не баш секое дете ти дозволува да го олабавиш, да го опуштиш и да го не да го тераш, ти не можеш ништо да го тераш, него да му покажеш дека ти умееш со твоето тело да правиш прекрасни движења, само дај спуштија оградата, спуштија завесата така која ти стои пред тебе. Па, тоа е точно, меѓутоа некако не сме наишле на таква тешкотија. Со тек на времето и ние се учиме што точно треба за да иде процесот побрзо. Ни искуство, ни да. Пракса човек учи. Секој пат најголем проблем со родителите. Ние не им дозволуваме да влезат во салата. Има начин како ги пратат нивните дечиња преку камера, има на другото место екран кај што може да ги гледат и воопшто не мора да ги гледат, ќе ги видат на надпревар. Такви какви што тоа се најдобри. Тоа би било најидеално кога така би можело, да. Затоа што они, кога се нивните родители тука, се чувствуваат заштитено и многу разнежнато. Затоа што знаат дека ако заплаче, одма трча мајката, му дава ова, му дава она, водичка да не сакаш. Понекојаш родителите ја стварно претеруваат. Затоа што децата се... Не име кон, да, не име кон тоа што се работи. Да. Понекојаш си оптеретени дали ме гледа, да, па дали виде како ги поправат. Да, тоа е најтешкиот момент. Затоа што уште баби и дедовци ако имаат, тие се знаат и тие секогаш поправаат. Затоа што инструкторот знае што треба. На пример, ние ги дека не огледам дете дека треба поправам, треба самото да го свати моментот. Значи, ќе му кажеш десната рака, не другата, не другата, значи она не го перцепира тоа во моментот. И има период кога ќе го заклучи вистинското и од тогаш натаму тоа више не греши. Да. Тера така како што треба. Така да и децата се у суштина многу паметни, поготово малечките, знаат како да почитуваат авторитет, тренер, паметни се слушаат, меѓутоа само по отсутство на родителите. Значи, вистински наставник, тренер може да ги зачне и да ги насочи така како што треба. И јас имаме навистина многу тешка соработка со некои родители. И не вродува со никаков успех или ќе се развијат многу добри танчари па не продолжуваат понатаму. Меѓутоа би им се заблагодарила на оние родители што стварно не поддржуваат, ги оставаат децата навистина да тренираат и си се гледа успехот. Значи не минувана. Знаат ли да ги фатат децата извести кризи? Секогаш. Да бойкотираат или да едноставно... Многу е тежок танцот. Игнор ти прави, ама не можеш да го откриеш. Зошто го те игнорира? По прилика знаеме. Значи, тризите се тешки. Значи, некоја фигура се направи, треба се повтори милион пати. Значи, 100 пати, кажеме малце, значи милион пати. И таа кога се повтори милион пати, се повтори заради, не знам, раката да стои на некој начин, а уз тоа може да прави друга грешка.
па посам пак треба да се повторуваше милион пати за таа друга грешка. Значи не може да се поправи се наеднаш. И тоа станува напорно, станува досадно. И поготово за малите деца, каде што уште не го сватиле танцот или не име баш танцот вистинскиот избор или не го сваќаат така, е малце тешко, па попуштаме и ние. Најголем проблем е кога ќе дојде вака летен период. Сонце, футбол надвор им сака, се играе. Да играат футбол, сега светско првенство. Така и имаме проблем со партнерите, машките. Да, со партнерите. И брат има искуство такво од... Да. Кога се бев мал. Зашто е машко, па зашто така, танцува и тие моменти, ама исто тука се родителите, треба да се држат... Да, добро се и ние како тренери, како клуб ги разбираме тие моменти, па малце компензираме. И... На што најмногу се радуваат кога ќе подготвуваат извесна кореографија? На која музика и на кој танц? На кои танци најмногу се радуваат? Многу сакаат да играат латино. Латино предпоставувам. Да. Сакаат да играат латино затоа што и ние првен започнуваме со тоа. Некако полесно е да се воведат во тие танци. Позабавни се, ритамот е таков. Стандардните се во суштина исто така многу тешки, многу захтевни. Ама па нив кога ќе ги научат? И кога ќе бидат повозрени ги сакаат повече? Тоа ж, па само нив ќе ги сакаат и ги сакаат. Така да, си има секој период љубов посебна кон одреден танц. Да, веројатно, јас, кога ќе дојдеш да... до некој ниво на зрелост, да ја укапираш некои работи, мислиш дека тоа е тоа што мене крај, ништо повеќе од тоа нема да ми се допаѓа, па после сваќаш дека ти има уште многу други работи кои не ги знаеш. Так, па... А може и во некоја кореографија да имаат некоја добра финта, па таа сака да изиграат, да ги видат таа како ја играат и така. Зависи. Обично никој се, да речеме, помали сака да бидат се нешто ново да учат. И секој ќе додат како озбилни танцеви двојки, тоа сака да се концентрираат кон тоа што нив треба, треба се да се работи. Нивните кореографии посебно се свртуваат кон себе повише, не кон групата, па се ова ќе преме, тоа ќе преме, тоа гледаат да се да си го зработат тоа што е нивно за да направат да бидат најдобри што можат. Супер. Соработувате ли со некои естрадни наши звезди, пејачи, пејачки, групи? Имате ли некакви досегашни соработки или пак настапи по фестиваливе? Да, имам и јас и брацо како големо искуство. Така, и заедно сме настапувале, се се подсетивме, да. Да, пред многу години, пред многу години, да. имаме правено кореографии за филм, имаме играно и во театар. Сега пред неколку дена снимаа спот за Тео и Ања, и нивки ги видиме вечерва, прекрасни се. Снимаа спот за Боби Спасенцовски. Има. Така. И постојано сме, мислам, ова е најтазе што се случува. Меѓутоа, тоа ни е како еден дел на рекреативен дел во овој тип на танцување ке нас. Уметничкиот дел се изразува повеќе, ако, например, има посебна приказ на која што треба да се постигне во склоп или на театарот, ако има нешто таму, или на филм, или не знам какво може друго некое шоу. Меѓутоа, повеќе сме сконцентрирани на проверувачкиот дел. Значи, развој на танцот во тој дел. Так. Так. На ова последнава сезона на ова големо шоу на националната телевизија Танц со звездите, так, сите видовме дека во танцот навистина многу треба да се вложи. Так. Многу енергија пред се, многу љубов, многу труд и тренинзи, работа и така натаму. И дека ако навистина сериозно си ја сватиш работата, ти можеш да излезеш на подиум и да се носиш со партнерот кој цел живот го работел тоа. Значи, доста од нашите јавни личности, што пејачки, што водители, так, водителки, пејачки, значи, го потврдија тоа, може би не сите на некој професионално ниво, но доста од нив потврдија дека со една напорна работа во танцот навистина може многу да се постигне. Да, восхитувачки е за гледање танцот звездите во Америка. Значи, тоа е стварно восхитувачки.
И јас се восхитувам таму пред се на аматерите, а за танчарите да не зборам, тие се стварно врв во светот. Тие се професионалци. Значи, тие се професионалци и на тие естрадни звезди стварно им се восхитувам. Значи, затоа што толку добро ја доловуваат суштината на овие танци, значи, од техника до емоција, до израз, значи, совршенство. Во тоа, случай, ако да... се поседува талент, може за кратко време да се изработи. Ама што добар? Ако е некој труп, ако никогаш во животот ни урона свадба, да, може ќе треба малце поило време, ама со добар тренер и со упорност може да се совладаат. Ама има ли некое место кај што можам да си го оставам срамот некаде додека да заврши? Кај нас во клуб. Кај нас во клуб, да. Секогаш. Значи, јас познавам многу музикални луѓе со кои сум го разговарала истиот муабет, кои што се исклучително музикални. И имаат за себе формирано мислење дека тие не можат да танцуваат едноставно, не ги бива за танц. Значи, ке нас тоа не постои. Има луѓе кои што дајат и ќе дојдам само да видам. Во ред, дојди. А кого ќе гледа, ќе видиме после тоа. Значи, никогаш нема стоење од страна да се гледа. Веднаш се игра, да. Или игра со мене, или игра со брацо. Има така многу млади доаѓаат да научат да танцуваат за првиот танц, свадбен танц. И исто така ги има тие реакции. Меѓутоа, никогаш не се случило да си отидат без наснавка и да ни се јават потоа дека нешто не испаднало како што треба. Тама на врата ни пишува, не можам, не постои. Така. Не го ши готово. Колку е, брацо, важна дисциплината и доследноста во оваа работа, бидејќи ако имате редовни часови два пати или три пати во неделата, ако некој доаѓа само еден пат во неделата, тој сигурно нема да може да ги постигне оние резултати со оние што доаѓале редовно и со оние кои што живеат со тоа што... што го прават. Е, тука се лутиме, тука се тие карактерите. Ако гледаме од рекреативен аспект, само од рекреативен аспект, кај што доаѓаат само се забавуваат да научат нешто ново. Да им помине времето. Да, да им помине времето. Има таква група? Да, имаме таква група. Таа е два пати неделно. И таа веројатно и од различни возрасти. Кој, да, па, кој стигне? Се... Па, класифицирани се по возраст. Да, класифицирани се. Обично се... возрастните се многу амбициозни. Да, притежно се над 18 години. Има некој помалку во возрастната група, тие што ги викаме ние рекреативци. Треба да бидат редовни. Значи ако сме учеле еден час нешто, следниот час или го повторуваме или учиме нешто ново. Ако пропуштат час, више или ние треба да повторуваме или они не го знаат, потоа мислат дека не можат. Значи мора да има редовност. Значи да тоа да се научи и да се повтори. Ако не се повторува, или повторувањето мајка на знаењето. Значи, ако не се повторува, нема да се знае тоа што ние тоа што лутиме. Зашто не доаѓате? Затоа што треба да повторам и плюс они си ставаат на себе дека не знаат. Да, се разочаруваат. Така се разочаруваат. Тоа па после ние треба пак дали та. Значи, така и тука малце исто од психолошка гледна точка. Да. Треба да ги убедиме, па така стварно ќе видат дека е тоа така. Ама те се возрасни се, нивна. Соработувате ли со други клубови, со други земји, имате ли некаква соработка, развивате ли некое? Да, па вака, ние, нашиот клуб е значи професионален танцов клуб. И ние сме членови на Танцова спортска федерација во Македонија, т.е. на Македонија, која што е пак член на Светската танцова спортска федерација. Значи, таа ВДСФ, значи, на англиски кратенка, е, можам да кажам, врв во однос на федерациите кои што постојат во светот. Так. Значи, тоа е класика, стандард. Најдоброто што може да постои. Супер. Така да, во склоп на таа танцова спортска федерација постојат и други танцови клубови. Ние имаме прва лига и има одреден број на турнири кои што мораат да се поминат во текот на годината. Значи, сите танцови клубови имаат право, меѓутоа имаат и обврска да организираат клуб еден обавезно и тука нонстоп е таа соработка. Значи сите доаѓаат на едниот турнир, доаѓаат на друг турнир. Многу пати си сообщуваме турнири и пријателства, слушни се со тој за тој турнир што е таму, понекогаш одиме заедно за да превозот за семинари за семинари исто така.
Имаме многу пријатели кои што се надвор од земјава. Они не викаат да одиме на нивни семинари, контактираме. Ние само имаме голем број на пријателства од ние кога танцувавме. Значи, запознавање со други танчери. Тоа мислам дека е најубавиот. Како стоиме ние вака по квалитет? Ако треба со некој да се стокмиме вака или со некој да се споредиме, каде сме? Да, многу е индивидуално, зависи колку се тренира со децата. Ние сме прилично амбициозни, не знам дали затоа што сме едни од најмладите клубови, па сакаме да биде така или едноставно затоа што сме такви од кога што сме биле. Имаме многу добри парови. Нас многу ни е жал што шампионите на Македонија, тие се веќе неколку кратни со години, не се тука, не беа во можност да дојдат за да ги видите. Они се баш на ниво, како и сите останати. Ама некој следен пат ќе ни ги пратите и шампионите. Ние многу сакаме шампиони да представуваме овде во наша теле. Сега, тоа е тоа што го кажувам. Треба некој строг режим. Например, еве би ја споменала Русија, затоа што тие имаат спортисти од секој ранг врвни. Меѓутоа, тоа е... Така се тренира. Кај нив нема... Мамо, не можам сега, ме боли ногата, сега не ми се даја, ќе дојдам утре. Или да, а врне цела пролет. Да. Веќе ако врнеше, требаше ние да не живееме. Да. Или да не го слуша тренерот, или да му каже на тренерот, не можам го направив, тоа не сакам сега. Значи, тука е успехот. Так. Е, тоа треба да се вроди таа амбиција кај децата, која што мислам дека кај нас недостасува во повеќето спортови. Добре, не може се каже дека е са Русија има 150 милиони, па нормално ќе искочат повеќе деца. Не, затоа. Тоа што се збориме за Словенија, која е на најгорно ниво. Значи, да, се на врва Словенија, тоа го си во Русија, онолку колку што јас имам разменето некакви информации со луѓе кои имаат и руско потекло и имаат неколку години живеено таму, дека во Русија гимнастиката и танцот се задолжителни во основното образование. Точно. Од 7 годишна возраст. Значи, гимнастиката и ритамот се основни работи. И таму им се наметнува тоа во... Малте не како математика и македонски е тоа важно да знаеш да танцуваш и да бидеш здрав, да бидеш значи физички многу активен, а не како кај нас во 80% од училиштата на часовите по физичко кај нас се доработува македонски, математика или ЗПО нешто што се пропуштило, па сега на физичко и на музичко ние тоа ќе го доработуваме. И затоа нашите деца претежно се или со прекумерна тежина, точно, или незаинтересирани за физички активности, или на 17-18 години се бараат себе си што ќе биде нивното хоби. Да, тие и те како претходно треба да знаат што ги интересира нив како спорт мали, и хоби. А немаат кондиција. Многу е интересно, пошто да. Имаме специфични кондициони тренери, ова тренинзи, и не може да ги издржат тренинзите. Ние на таа возраст сме трчале, е, само да те пушти, да играш, да играш, да играш. Они немаат кондиција, значи па, нема, се усеќа, сега интернетот, тој недостаток. И сите овие модерни начини на анимирање на децата, толку многу им ја одзедоа и кондицијата, и слободното време, и... Редко ќе видиш дете надвор по паркови. Децата сега многу малку децата знаат што е излет. Да речеме, вие сте многу помлади, ама во мое време децата одеа на излет редовно секој викенд во најблиската планина. Еве ние одиме, ги анимираме, одиме обавезно да ги анимирате и да ги носите, заедно, да. Сите. Многу да. Го се поминавме. Кога ќе ни представите сега следен пар, кој ќе видиме и со што? Па следен пар кого да представиме да биде Тео и Ања. Тео и Ања, да. Они се вице шампиони на Република Македонија во латиноамерикански танци. И се прекрасни некои живеат. Колко време играат заедно? Заедно играат па 5 години. Би требало 5 години и да си има мал трансфер. И доста уиграни. Се уиграни. Така. Доста сплотени во играта. Е, да, кај нив е специфично тоа. Они се стварно танцова двојка, каде што постои многу љубов помеѓу нив двајца. Такви се весели, срекни, тоа се гледа и кога танцуваат. Затоа и се успешни, да. Тоа се забележува, сигурно. Епа, уште една доза на уживање имаме ние со уште еден танц на Тео и Ања, така, нели? Да. Да проследиме, значи, уште еден настап и повторно си се враќаме на разговорот за танцот и околу танцот. Oh!
Проседивме настапот и на Тео и Ања. Честитки и за нив навистина се одлични и тоа толку многу се забележува. Она што го кажа и Бранкица пред малку дека тие и те како добро се уиграни како двојка и таа нивна е заедничка енергија се забележува и од другата страна и секој би ја приметил дека на нив играта и танцот не само што им е уживање и огромна љубов, туку и тие двајцата заеднички како прават тоа. Секогаш се омилени. Да, секогаш е резултатот добар, одличен резултат. Повторно се навратиме на збор 2 околу историјатот, може? Значи, јас овде некои податоци кои што чисто ги пребарував околу танците, околу годините, кога тие се појавиле, кога тие станале популярни и прифатени помеѓу пошироката јавност, еве чисто околу Джаев ми дојде една информација дека во 1930 година за прв пат почнал да се игра и до 1940 година станал хит игра, на која и возрастните, но и младите навистина многу полагале внимание и била атрактивна дури на сите вечерни журки, забави и оние настани каде што тогаш се танцувало. Игранките тогаш биле нешто во тие години. Некоја форма на забава, едноставно омилена форма на забава помеѓу средната класа. Што имаме други податоци околу другите танци кои кај вас играат? Джајфот ќе кажам нека е плюс информација дека е комбинација од свинки од буги в буги и еден од најбрзите танци во од латиноамериканските танци околу 128 до 160 бита се движи ритмот. И е последен танц и сигурна минута и е многу ефектен, бара многу кондиција и за разлика од порано што го сакале многу. Сега многу не го сакаат тебе во рекреативната група затоа што треба многу да се скока, па треба многу кондиција. И на напред последен е, а треба највеќе да се даваш и да. И тогаш амура се смеат, нема офкање во танцот, нема да, така. Сами се насмеани, лесно изгледаат, све тоа супер, ама на страна ќе видите како дишат. Едва и дишат, да. Едва и дишат. Да, 40-та година, како што рековме, Джаев ја достигнува врвот на популярноста, додека пак латиноамериканските танци, кои што се омилени кај вашите танчери, ја предпоставам и кај поголемиот дел на танчерите, достигнуваат некоја зрелост во 1945-та година, значи самба, чачача и калипсо влегуваат во кругот на високо афирмирани танци, додека рок-н-ролот на голема врата влегува во 1950-тата и расте на кај 60-тата година, се развива и како обштенствен танц, главно помеѓу најмладата популација. Во Нјујорк пак во 1960-тата до 70-тата година се создава постмодерниот танц, кој е полн со експерименти и со многу импровизации, а диско танцот пак се развива и прогресира помеѓу 70-тата и 80-тата година во минатиот век, главно во Европа и во Америка. Брейк денсот се појавува во 80-тите години некако и се до 90-тите е број 1, значи, помеѓу децата, но и помеѓу средната категорија на луѓе, каде играчите се вртат на грб и глава и ги имитираат движењата на роботот. И понатаму од 90-тата година веќе компанијата
98 создава танц за телевизор и театар. Има уште многу тука интересни. Да, да, има многу интересни стилови, податоци, многу стилови, правци, да, и така натаму врзани со историјата на танците, а ние да се навратиме повторно на она што е актуелно и сите оние признанија и награди кои што ги добива членови од вашиот клуб и сето она кое што е убаво да се пофалиме, па да не зборуваме сега само така, за историјата. Епа, оваа година ни беше многу активна, плодна, преполна со активности. Бевме присутни како клуб со најголем број на танцови двојки во Македонија, на сите бодовни надпревари, во сите категории каде што учествуваа нашите танцови двојки, првите места беа загарантирани за нив, да кажам, наша гордост. Учествувавме на неколку меѓународни интернационални надпревари, на повеќето од нив имавме финалисти. Тоа е многу големо достигнување во овој тип на танцување, затоа што има многу квалификации, многу танцови двојки се поминува осмина финале, четвртина финале, полуфинале, кој ќе се стигне до финале више, како и да си прв на надпреварот. Имавме исто така и наградени со медали. Потоа, значи, зборувам за ВДСФ надпреварите, значи, кои што се по норми и правила од Светската танцова федерација организирани, која што е врв, кажа, по светот. И исто така учествувавме на голем број ИДО надпревари со групи, формации, соло танцување. Може само затоа што се премногу деца танчари, да ги споменам, тука беа Strawberries, Cherries, Violets, Gentle Red и така натаму. Имаме многу пехари од тие турнири и врв на се, како и последен турнир, беше државниот натпревар, кој кажува многу, значи со учество на сите танцови спортски клубови во Македонија. Исто така, со најмногу парови, испаднавме повторно најтрофејни како и минатата година. Значи, со неколку шампиони, вице-шампиони, трети места и повеќето од нив ги гледат тука. Треба да престанеме да работиме, зашто имаме проблем во клуб, рафтови нови, треба да ставаме за пехарите. За пехарите. Браво. И така, малку е, може би, нескромно, меѓутоа тоа е вистината. Ма нема зашто да е нескромно, ако ги има, ние ќе дојдеме и ќе ги уснимиме, ама ни кажавте каде се наоѓа танцовиот. Так, е па, да, базата ни е... Во Ѓурче Петров, во пожарната, на вториот кат. На вториот спрат, каде што и пожарната. Да. Таму ни е јадрото во моментот и е многу интересно, еве вака, дека сите тие танчери се баш од едно место. Од Обштина Ѓурче Петров. Значи, толку многу талентирани деца, само од еден дел. Да. Што значи дека има многу голем потенцијал. Ако се работи. Музикални сме, ако се сака да се работи и нормално поддршка од сите оние други спортски асоциации во наша земја. А имате ли поддршка од локалната самоуправа, бидејќи редно би било, ако и грото од членовите се од таа општина, редно би било и тие малку повеќе да помогнат во нешто? Да, би требало. Еве, би ги поздравила. И јас ги поздравувам. Затоа што сме нивна гордост на некој начин, стварно си да се Ѓурче Петровци. Убаво така, би било, да, убаво би било да се поддржат, затоа што ова е многу скап спорт. Да, значи, околу тоа сега така, сакав и да те прашам, сигурно дека набавувањето на костими, да, чевли за танцување и сите оние необходни реквизити кои што се потребни за да се одигра една кореографија, а знаеме дека тоа не може со било што сега ние ќе си купиме, ќе си бендисаме нешто во продавница и со тоа ќе настапиме. Значи, овде се бараат стандарди. И не било строги какви правила, и не било какви, туку да се испочитува онака како што тоа го прават во светот, нели? Од каде ги набавувате чевлите за танцување, костимите? Чевлите за танцување ги има и тука, но врв во светот се Супаданс чевлите. Тие се од Велика Британија, од Англија. Тие се специјални чевли за танцување, високо квалитетни. Се специфични, се различни за машките и за девојките. Малце се поскапи, но верувајте, ако не скинете неколку пари од нив, не сте танчер. Има, тука и во Македонија има, мислам, во Куманово, каде што се прават чевли, се помалце квалитетни, али се добри за да се влезе во танцот. Има и во околните држави каде што прават исто така квалитетни чевли, но Супер Танц се
се врват, тие се специални кожни чевли. Рачно изработени, израчно изработени, издржливи се дефинитивно. Mm-hmm. Сме изпитали. Има... Треба да се сусама точни на ногата. Значи, абсолютно, ни тесни, ни широки. Да. Значи, да отговара точно на секоја стапало. Има, значи, се прави померка, се изпраѓа цртеш и така, по кој што да, има... Да, симато ни кожа доле, прави се четка со специална четка за да не се лизга. Де да не се лизга по-малце. Значи, кога играт, за танцот мора малце да се лизга, за да не дојде до... сопнување, значи мора малце да се лизга, ама не премногу за не доја до не сака ни постица. Тоа како скиорите што си ги подмачкуваат, да. Скиите, предпоставувам дека... Тука се четка, тука се четка, се четка, да, да, да. И малку порапава да биде кожата от оздула. Имаш специални штитници за, за штиклите на девојките, зашто на некои турнири е напоменето значи специфично, значи да има штитници за кондурите, да не го упропаштуваат, упропаштуваат подот, зашто тоа исто е специален под за за играње. Так, и различни се, зависи за која возраст. Јуниорчиња не смеат да играат со високи штикли, девојчињата, тоа е сплосната штикла мала. Потоа малку поголемите млади младенци од нив може да биде, меѓутоа има одредена висина и после од младенци нагоре дозволиво да се повисоки, така. Исто и машките кондури имаат таква штикличка. Има различни модели. За тренинг разни. Да, и за различни типови на танци, за пример за салсата, одредени кондури, за тангото, други кондури, за стандарди за латино се различно. За стандард латино е со сама различно. Кај за латино со повисока штикла, за стандард се со за машките со не се рамни, со мал дионси. Девојките исто имаат како салонска. Да, салонка, меѓутоа е се кожни, се привиткува целосно да може да се направи рис, да може доскокот да биде стабилен и сигурен. Наведум се така, ама не се, многу се еластични се витка. Исто, значи, мора и без разлика колку чинат, не чинат малку. Меѓутоа, во секој спорт има професионална облека која што треба да се користи. Абсолютно. Значи, добар футболер без добри копачки не го бива. Не го бива. Да. Има посебни патики само за одбојка, посебни за тенис, за атлетика. Се тоа за првенствено за заштита на телото. Така. И за најдобра перформанс, значи за најдобра перформанс точно. Како е планот, каква е агендата за ова лето? Имате ли некакви планови или ќе паузирате, ќе одмарате? Малце ќе одмориме до таму при крај на август, а после ќе имаме интензивни подготовки, најверојатно ќе идеме за Белград. За Белград во септември. Има ли нешто на локално ниво се организира? Поголемните од број од општините Скопски имаат свои културни лета. Па, има ли нешто во вашата општина некаде? Во нашата општина нема културно лето. Меѓутоа има, не знам. Ама не сте, може би има, ама не сте аплицирали. Ете, јас сега, ете, јас сега ве подсетувам, барем за наредното културно лето во вашата општина или во другите општини да покана, аплицирате. Меѓутоа да... за Карпушово лето. Можна. А за Ѓорчевско лето треба ке да не покана. Да, да. Најверојатно ќе стигне покана. Супер, одлично. Тоа е убави настан има во летниот период и доколку ви се на преварувачите, односно двојките тука, би било идеално и некаде и да ги представите на места каде што до сега не сте ги представиле. Се разбира, летото е време кога сите некаде помалку или повеќе патуваме. Ние многу се дружиме и сакаме да одмориме, но... со нашите дечиња, танчарчиња, така да ние се представуваме сегде. Играме кај ќе ни пуштат музика. Сега кога бевме таа екскурзија што ја споменав, си игравме сред Берово и супер ни беше. Така да постојано си танцуваме. Прекрасно. Што е друго што можеме на самиот крај на разговорот да упатиме, да поттикнеме или да советуваме за оние кои што сметаат дека танцот не им прилега, не е за нив или дека тие не се едноставно луѓе кои можат да застанат и да танцуваат? Па, јас мислам дека никој во суштина не се чувствува така, него може би повеќе се несигурни за да танцуваат. Ние им даваме поддршка секогаш и пред се ги повикуваме да дојдат кај нас. Затоа што многу кратко време ќе може да се представуваат како срамежливи, ќе исчезна, мислам, за еден час. Може би за половина од првиот час на кој ќе бидат присутни. Браца?
Ти вака како посилен пол, што ќе кажеш? Особено за колегите од посилниот пол, кои што сметаат дека танцот е само за жените, дека танцот е женска работа. Има ли пубаво дека... тоа да се игра со различни прекрасни девојки? Па, бидејќи танцот се игра во пар. Жена со жена, неа бива маш со маш, па ич. Па ич неа бива. Така да, на секоја девојка треба партнер, па уште подобро да знае да игра. Искуството е, не знам такво не е поднебието, но сега моето искуство е кога вака како повозрасен, кога моите другари дојдат да гледаат како играме, одма се пријавуваат, пријавуваат желба за играње, кога ќе идеме, нели, кога ќе искочиме некаде, јас секогаш играм и како не знам кога тебе да играм. А ќе ви кажи, ми играш на вечер, кога излегуваш и кога се забаваш и кога и да не сака го тегна девојките да играат. Обично јас доаѓам од тренинг и доаѓам онака да седнам малце да се опуштам да се видам со луѓе и доаѓам да ме викаат да играм, кам да молам до сега играм. Ама да, добро, исполнувам желбата, играм понекогаш, па и ми доаѓа некогаш да играм без разлика колку сум уморен и играме. Mm-hmm. Зашто не играме? Па, затоа сме исклучиле за играме. Животот е игра, ама треба да ја играме фер и да уживаме, и да ја уживаме додека ја играме. Значи, ја препорачувам на машката популација дека тоа е одлична физичка активност, многу забавно и полесно се запознава девојки. Да, така и сите спортисти, значи професионалци сме имале, значи фудбалери кои што дошла да научат да играат од одредена причина, секогаш се воодушевуваат. Првата работа е за тоа што не можат да си признаат себе си колку немаат кондиција да го направат тоа, значи колку е захтевно и второ колку е убаво. И секогаш продолжуваат после да играат иначе со овите. Дошле со една цел, а потоа си продолжуваат со танцот. Не. И се талентирани. Јас да сум министер за образование, јас веднаш би го вовела како задолжителен предмет танцувањето, па без разлика кои танци ќе ги стават како лектира, так, што велам. Така, во Русија е задолжително. Да, еве, во Русија токму тоа и го кажавме предмалку, дека танцот, гимнастиката, се нешто што се учи, се изучува од најмали нозе, уште кога ги се описменуваат децата, ги прават. Значи, ритмот и гимнастиката со основа за се. Значи, јас само пример да кажам дека кај нас на факултет се учи само еден предмет за танц, и ора, и се е тоа на... Се е тоа заедно. Во еден предмет, додека во Словенија има цела насока, значи таму се чуваат танците. Факултет за танц. Искачат академски образовани луѓе за танчери. Да. Верувам дека и кај нас во некоја близка иднина ќе се случат некои известни промени. Не, не се откажуваме. Да, не се, па нема за да се откажуваме, зошто да не. Еве, јас ви дадов неколку насоки како Ѓурче Петров да го направите танцувачка општина. А веќе така е, само веке, треба да... Таму, само треба и слуште една мала инекција така од општината. Так. Вие би биле на вистина клуб во кој од аеродром може би или од Драчево ќе доаѓаат во Ѓурче на часови кај вас. Доаѓаат, во Зрасните, што може. На супер, тоа е прекрасно, на вистина, еве јас ќе ве посетам некој ден само од септември. Ваши, супер, таман. Од септември, кога сите ќе се прибереме назад во главниот град и кога сите ќе се вратиме на стариот ритам на живот, па и ние малку да потанцуваме, па зашто да не ќе им отидеме таму и со камера од наша ТВ. Супер. И ќе ги видиме и новите членови од наредната сезона во танцовиот спортски клуб Бранимир и Бранкица. Кој е следниот пар кој што ќе го видиме на самиот крај на нашиот разговор? Подоцна нешто со следната гостинка, ќе видиме уште една точка, така, нели? Така, па уште ќе ги видиме Бојана и Виктор. Тие ќе изиграат стандарден танц, таман да се увиди разликата помеѓу двата типа на двата стилови на танцување. Исто така и они се еден од најнаградуваните парови, танцуваат заедно веќе 7 години непрестано. Браво. Исто така се доста љубовно парче, јас ги нарекувам, затоа што многу се сложуваат и се прекрасни карактери. И ќе ги видиме и уште еднаш Тео и Ања. Овој пат со друга кореографија. Супер. А сега ги гледаме Бојана и Виктор. Бојана и Виктор, значи одиме сега со еден стандарден танц, со Виенски валцер. Вам ви се заблагодарувам за гостувањето и за тоа што ни ги донесовте барем еден дел од оние најдобри танчери во вашиот клуб, а останатите и шампионите ги очекувам од септември, важи? Така. Бидејќи и ние за брзо време привршуваме така, со... и они се шампиони, ова сите. Сезона. Супер, значи вечерва се дружиме само со шампиони, танцуваме, разговараме и воедно уживаме. Поздрав до
Бранкица и Бранимир Нешич. Благодариме на поканата. Така, добре дојдени сте секогаш. И сега одиме со еден виенски валцер, краткиот блок на реклами и следната наша вечерашна гостинка на темата танцот, како конверзација помеѓу душата и телото. Чики-ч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 ики-